Голем број награди собраа учениците од Кочанското музичко училиште на државниот натпревар за ученици од основните и средни музички училишта во Македонија. Оваа година тие квалификациите за учество го започнаа од општинско ниво. При тоа 31 ученик во „Ристо Јуруков“ учествуваше на натпреварот што се одржа во локални рамки, за на крајот, по одржувањето и на регионалното натпреварување, во Скопје да отпатуваат 25 ученици. Скоро сите од нив освоија некоја од наградите или пак се закитија со пофалница за успешниот настап. На ова највисоко ниво, училиштето, учениците од училиштето, секако и наставниците, се закитија со три први награди, три втори награди, околу 13 трети, три пофалници. Секако ние сме задоволни од резултатите, се натпреваруваа во сите дисциплини, инструментални дисциплини кои што се изучуваат во училиштето, тоа се пијано, виолина, флејта, хармоника и гитара. Имавме еден состав од најмладите учесници, од кај нас, трио, две виолини и пијано. И од теоретските предмети имавме ученици во дисциплината солфеж. До крајот на учебната година предвидени се учества на уште неколку меѓународни натпревари, пред се во Биелина и Врање, како и можност на меѓународниот натпревар за пијано во Гевгелија. Освен тоа, сите наградени ученици од државниот и од меѓународните натпревари ќе одржат заеднички концерт на кој ќе може да ги види и домашната публика.